се уште не е решен проблемот со водата во Стар Дојран. Од петок вечерта високите делови на ова туристичко место се без вода, па се снабдуваат со цистерни додека не се санира дефектот. Општината вели дека работниците дежураат на местото каде што се работи и наскоро ќе има вода бидејќи се врши замена на пумпите. Е веќе на терен и сме пред решавање на проблемот, за некој час треба да почне да функционира новиот систем на вадење на водата. Не зборувам за функционирање на стариот. Веќе го менјаваме целиот систем на вадење вода со нови пумпи, така што на некој начин можам да кажам долгорочно решение изведевме за најкраток можен рок од некои 20 часа, да кажеме. Екипите се ноѓаат од вчера од 16 часот по претходни испитувања на теренот. Без вода се сеуште куките во горните појаси на Стар Дојран, но се очекува дека во текот на денот ќе профункционира водоводната мрежа. Јас имам кај мене вода. Тешко ми, тоа е најпрвото. Вода ако нема, нема ништо. Јас сум тука, јас сум дојранчанец. Тоа е проблем. Живеам кај црквата. Што да кажам? Што да кажам, ќе грешам мош. Тоа треба да се гледа работа комунално. Локалната власт смета дека замената на пумпите е долготрајно решение. Проблемот со вода за пиење во Дојран е наизразен во текот на летниот период поради високите температури, но и поради тоа што бројот на корисници се зголебува и за 10 пати повеќе. Токму за водоводот и канализацијата, Дојран имаше референдум пред 4 месеци. Граѓаните не се согласија комуналните услуги да се дадат под јавно-приватно партнерство.